Од денеска започна тестирањето на кандидатите за пописот и инструктори за пописниот реон 13, кои се пријавиле за попишување на населението, домаќинствата и становите во Република Северна Македонија. Тестирањето се спроведува во просториите на Средното општинско училиште Љупчо Сантов, а пријавените кандидати ќе полагаат во два дена, односно денеска и утре. Вкупно 154 кандидати се пријавени, од кои треба да бидат избрани 104, информираше претседателот на Комисијата за пописниот реон број 13, Александар Јосифов. Општина Кочани, заедно со општините Чешиново, Облешево и Зрновци, припаѓа во 13-тиот пописен реон и, како што знаете, денеска на 11.3. започна полагањето на кандидатите кои ќе се вклучат во процесот на попишување. Денеска имаме осум групи кои полагаат во четири термина и полагањето продолжува уште утре во три групи. Вкупно има пријавено 156 кандидати. Полагањето на кандидатите се одржува согласно мерките и протоколите за заштита од ковид-19, а избраните кандидати ќе бидат објавени веднаш по завршување на тестирањето.